Gjurgje, Turishme, Stefanovit, Gjallë, Kriminitër, Futbolistët e Shkëndijës. Dobre intervencije në Stefanov i Seganov napad. Trelecet në golot Zdraveski. Se oslobodi od Alomerovića, šansa za dva. Za sega Vardar igra dosta rezervirano, bi rekol i како малку гости. Во вториот дел, 53-та, 54-та минута, шанса за 3-0, сега Ринсевски влегува и ова е 3-0. Аплауз за ова, добра акција на домаќините, немоќна одбраната на Вардар. Грозданов. Степанов. Добро на френа, тоа Плевакович. Стефанов, Жилсон, ја тоа Жилсон. Повеќе фудбалери на половината на победа, Ендековски, во казнениот простор го има пред себе Стефанов и натаму Ендековски, но енергичниот Стефанов му ја одзема тоа. Грозданов. Стефанов во офанзивна улога сега, мег двајца фудбалери, центаршот на права статива енергично интервенира. Драган Томовски во прилеп 2-0 за победа, во Битола беше 3-3. Во сезоната 95-96 во прилеп 2-0 за победа, а победа Ловски во... Стефанов. 40 метри директен удар на Стефанов и еврогол, најубавиот момент на надпреварот. 40 метри, Васко Стефанов практично го доведува во очај не само Михајлов, фудбалерите на Пелисер со наведнати глави долу на теренот. 79-та, 80-та минута, пукна петарда во прилеп. Стефанов. 40 метри директен удар на Стефанов и еврогол, најубавиот момент на надпреварот. 40 метри, Васко Стефанов практично го доведува во очај не само Михајлов, фудбалерите на Пелисер со наведнати глави долу на теренот. 79-та, 80-та минута, пукна петарда во прилеп 5-0. Убедливо водство од минута во минута зголемено. Треба и мора да се очекува и шести гол во брежата на Михајлов и достигање на резултатот во дуелот од Китевски. Но одземено му е топката. Стефанов, нов негов офанзивен излет на половината на Пелистер. Стефанов на права статива, Панов очекува проигрување, Оливира, но во последен момент наше... Сега да се загрози голот на Мицевски и овој пат непрецизни во завршницата фудбалерите на победа. Стефанов. И тој се придодаде во нападот, го гледате со број 14, Васко Стефанов. Е, уште еднаш, осамен беше. Се одби топката од Треваровски. Добро се познаваат со голем дел од фудбалерите на победа, каде што Главевски настапуваше во текот на минатата сезона. И сега убава паралела одиграна кон Наумовски. Вратена топка до Здравевски. Повторно Наумовски. Стефанов. Карамфиловски доби повратна топка од Здравевски. Мощне густо да се изроди во нешто што не би сакале да го гледаме на ваквите наши надпревари. Истекот на вторите 45 на оваа средба. Победа води со 2-0. На Пелистер му е потребно
да се избори за пенали, например, резултат от 2:2. Но според играта, што до сега ја гледаме, многу далеко се би толчени од такво нешто. Сепак, и одбиената топка од Ванчо Мицески заврши во голот на Зоран Мицески, а во второто полувреме беше по втор пат слободан. Ја да го совладаат Пелистар со 2:1 и за прв пат во својата историја да се пласираат за финалето, што ќе се одигра исто така на овој стадион на 20 мај. Противник ќе им биде екипата на Слога Југомагнат, која е лидер во шампионатот со 50 бодови. Башковски. Се вратил Алвлес назад, првите минути, победуваат во знак на домакино. Трета минута, Вардар Пелистар. На Стефанов. Те екип черува два директни преноса од два настани што го свртуваат вниманието на нашата јавност. Меѓутоа, очигледно на вториот директен пренос ќе частиме малку, овде до крајот остануваат уште 9 минути. Фудбалски луфт.